15! Значи, другари, денеска се собраме тука по повод тендеро што го има распишано собранието за 15.000 ролни тоалетна хартија за голема нужда, тире Горе, Блажо, бела. Разбираш, чек, слушај таа дека. Многу си официјален, разбираш. Дек, си кажеме по нашки. Јас мислам. Јас се слагам. Шо се слагаш ти, од кај знаеш шо мисле, кога уште не кажа? Знам шо мисле, он мисле тројцата да делиме исто тендер, Делиме исто. Јас, знаеш шо мислам, разбираш? Јас мислам оти овај тендер е еден од последните, ако не е и последен, ако не го фатиме овај тендер да се обезбедиме ние тројца да поживееме како човеци, ништо не сме направиле. Ти Еми, јас шо сакам, од кај ќе го обезбедиме? Дозволи да го прочитам прво, да знаете за шо расправаме тука. Значи, ваа хартија што има тука, таа хартијата вика вака: треба да биде бела, треба да биде, оти не им било важно колку, треба да биде волку грамска, толку грамска целулоза, целулоза имаме, значи, тоа имаме го. На пратениците вика, им е сеедно дали ќе биде еднослојна или двослојна, важно е да биде со одреден степен на кинење. Е, со одреден тоа ти е степен. Воа. Ај, пробај, разбираш, так, пробај. Так, так. Так, оти може да се деси тука да скинеш и сега воа, полутушка воа, кој ќе криз во фира, оле? Не, не е тоа степен на кинење, тоа е степен на перфорација. Степен на одреден на кинење е кога со прсто ќе се пенетрира низ самиот материјал. Носиш ли ти мерач за одреден степен на кинење? И како може да не носам? Оди таму и истестирај го и да видиме дали воа одговара. А јас ти за цената ќе видиме. Ајде да видиме ние. Што те? Значи тоа е, и вика бела хартија да биде. Зошто му е бела? Е, зошто му е бела? Блажо, разбираш, знаеш зошто му е бела. Оти таму има СДС, има ВМРО, има ДУИ, има, сите имат разни бои на знамињата, разбираш. И сега, ако фатат некој од СДС со црвена боја, избришал си го газо на бриз после, или некој од ВМРО со плава боја, но бела најубаво, неутрална, никој нема бела у знамето, разбираш. Најубава, па најповечка се прља, не ми е јасно, ма ние добро, ние да гледаме да се фрлат, разбираш. Значи, знаеш ли зошто вика бела, бе? Оти, разбираш. Оти појма нема, зашто така го напишале. Секоја хартија е бела, а хартијата а добива бојата после употреба. Така, разбираш. Они изгледа сакат да кажат оти треба да биде нова, да не биде second hand. На мене ми е нешто сумњиво тука, малку чудно. Така е формулацијата, да. И вика, карактеристиките на тоалетната хартија треба да бидат, таа треба 220 грама да биде широка, да биде 25 сантиметри. 25 сантиметри. Шо газ ќе беше тоа, Блажо, разбираш, 25 сантиметра, бе, аман, бе, да. Еми, види, таа работа е тешка, тие пратениците по цел ден седат, газото им се наа толкави, шетворица на брич да се отворат, нали? Како вангла, разбираш. Тоа е сега. И вика и да не се раствара при влажнење. Е, са, при влажнење, баш да видиме са, оти не смеа да се брукаме. Е. Е, е. Море, Рики, Ристе, ја погрешив, бе. Во било за тендери, за бришачи за раце, за тоа 25 сантиметри. Ишто. Оти јас од памет ми се, шо бива? Многу низок степен на издржливост при пенетрација. На прво ти одма се скине со, и треба со прстот да се обиде. Ама друго ми текна, ни можеме да му предложиме ради штедња, рационализација. Можат вака ова, так со прст после забриш го, овај џит. А, забриш го, а под ноктов, после чачкалици? И шо ќе заштедат на хартија, па на чачкалици ќе идат. Ништо, бе, таа, дај. Ало, викаш, пича. На тендерот треба да се биде конкурентен. Значи, бројките покажуваат дека собранието месечно троше 1250 ролни тоалетна хартија. Како не? Слушај, јас овај податок го земам со резерва, Блажо, разбира. Од кај знам ја колку серат у собранието, бе, разбираш? Од кај знам? Како нема да знаеш кога не гледаш седници на парламентот? Па не гледам седници, ма гледам на вести, гледам кога дават репортажа. На вести тоа телевизиите серат 5 минути и тебе ти изгледа сублимирано, ти као мала нужда. Треба да гледаш седници на парламентот, преносот да го гледаш, тачно ќе знаеш кој колку сере. Е, од кај да видам јас кој колку сере кога има седница? Ај, кажи ми, разбираш, баш. Еми, тај што не е присутен на седницата, тај сигурно е поголема нужда. Абе, види, абе, не се туку, во не е на памет дадено, тука фино пише. Во е стандардна набавка, се врши еднаш годишно и процената е врз база на долгогодишно искуство. 13 години. 13 години. Па гледа, па ти знаеш ли колку души има таму, бе? Кој све се нема испосрано у тај законодавниот дом, бе? Па види што вика тука, бе. 120 пратеници има. Има 191 вработен. А вика, тоалетна хартија, значи они имат срано таму, ја користат и членове на ДИК, обезбедување, новинари. И чекај, бе, малку, чекај, а чек малку сега, разбираш. А странци, нели доваѓат таму, кога се гости од меѓународната заедница? Но они не употребуваат хартија. Не употребуваат. А чекај бе малку сега. И шо прават? Странци кога ќе дојдат тука, нашите лижат им го газол. Тачно. Све си е тачно тука, во овој државен тендер не може да има тука. Тука многу се штеде. Бе, тоа. И Стоп! Текна ми нешто. Кажи, бе. Ја сакам нешто да предложам. Ја мислам дека 50 насто од хартијата што треба да ја предложиме или да ја понудиме на овие тендер, треба и мора да биде со укус на ментол. Со укус. Зошо му е укус тоа, нема да ја јадат? Мислам на вакво, бре, на мирис на ментол. И оти со мирис на ментол, бе, како, бре, зошто, бре, исто мирис на ментол? Па ти знаеш што значи ментол? Тие у парламентот сите се со хемороиди по цел ден што седат по тоа столчињето. Ментол тоа, кога ќе се помирише тоа, ќе те разладе тоа свеже. Ти знаеш каква релаксација е тоа, бе? Па они сите закони у зорд ги носат, бе. Вака релаксирано да може кога ќе дигне рака, разбираш? Порелаксирано ќе носат закони, разбираш. Да, разбираш. Ја мислам се прифаќа. Се прифаќа. Воа убаво го исчитаме сите сега тука и ја тачно знам како ќе го добиеме тендерот, ќе ги фатиме на сентименто. Како? Стварно, Блажо, како разбираш? Како мислиш оваа прилика ние тројца тука да конкурираме и да го добиеме овај тендер, разбираш? Баш ме интересира. Многу интелигентно. Бре. 25% наместо тоалетна хартија ќе им туреме тоалетна вода. И тоа тикало што кажа, таа може да биде исто благо ароматизирана на база на ментол или на база на некое друго шумско воće, па да. Имаш право, и тоа има да биде така, има да биде тендеро овакво на општо задоволство сите тројцата и да бидеме и ние малку благосостојба, де. Слушај, да ти кажам, тоа се ли е опфатено со тај тендер, разбираш? Со тај тендер се е нафатено, освен ова на крајот што вика, оти кабинето на претседателот на државата, бидејќи тој се снабдува преку владина служба. Е, тоа е друга работа. Тоа е за кај претседателот. И шо тендер е тоа, разбираш, цаци? Абе, тоа е тендер за пелени. Значи, еден за сите, сите за тоалетна хартија, сега или никогаш. Разбираш? К15!